Издржи Македонијо, истоеј во Перу, порача поранешниот новинар на телевизија Стар Христијан Митев, кој е на 3-месечна турнеја низ Јужна Америка, на која замина многу пред ескалацијата на коронавирусот. Она со која се соочи Штип, Македонија и Европа пред 10 дена, во овој момент се соочува Јужна Америка. Јас сум во Јужно Перу, во Куско, во еден од најпосетуваните градови во Јужна Америка, а сега преку ноќ за 24 часа стана градот на духовите. Илјадници туристи се заглавени во хостелите на кои што не им е дозволено да излегуваат, само ако сакат да купат храна или да отидат до аптека, затоа што навистина ситуацијата овде е алармантна. Ќе ви завратам камера да видите што се случува на улиците на најпосетуваниот град во Јужна Америка. Состојбата со коронавирусот го приморала Кико, или како што медиумите веќе го нарекуваат, македонскиот Колумбо, да бара ново засолниште. Бев до овој момент во хостел со 50 на души, меѓутоа тоа не е најдобро место во овој момент, ни поради моје лично здравје, меѓутоа и поради здравјето на останатите, така да решив да се преселам. Нема ниту такси за да фанам за да отидам до местото кое што ќе биде мојот нов дом во наредните 2 недели, така да пешешам околу 1 час со 3 торби на мене. Меѓутоа, тоа е тоа. Вечниот оптимист Кико, иако со опасноста од коронавирусот се соочува сам на речиси 12.000 километри оддалеченост од дома, сепак до своите штипјани и до сите жители од регионот испраќа силна порака. Штип, Македонија, останете силни, ние можеме како град да го победиме ова и да покажеме дека како нација можеме да се избориме со еден ваков вирус. Пораките од овој вирус се многу силни, никогаш повеќе како човештво нема да бидеме исти. Мислам дека ќе се сакаме, почитуваме многу повеќе и сваќаме дека ги измисливме и еми, и ени, и стигнавме на недостижни места и ја зголемивме интелигенцијата, меѓутоа еве еден вирус што може да направи. Пораките се силни, треба да научиме многу и да продолжиме посилни и похрабри. Знам дека можеме, останете дома, цртајте, пишувајте, читајте. Јас читам успешни биографии кои што ме мотивираат и останувам со добра енергија, така најдете нешто што го сакате и правете го тоа. Претходно слично искуство преку телевизија Стар сподели и нашиот сограѓанин Антонио Миленковиќ, кој е во Бордо. Денес тој оттаму ни испрати фотографија како пример за тоа како се спроведува препораката за препорачано растојание во редовите.